Почитувани представници на медиумите, најпрво благодарам за вашето присуство. Во рамки на проектот за развој на вештини и поддршка на иновациите кои го имплементираме со поддршка на Светската банка, на почетокот на оваа година најавивме и започнавме со спроведување на една исклучително значајна стимулативна мерка во делот на поврзување на средните училишта со бизнис заедницата. Заради унапредување на практичните вештини и знаењата на учениците и создавање на квалитетен кадар, подготвен за настап на пазарот на труд веднаш по завршувањето на средното или пак подготвен за понатамошна образовна надградба за која би имале солидна средна стручна подготовка. Во оваа мерка, всушност, постоеше грант и постои грант програма вредна 700.000 евра. Се работи за неповратни средства кои предвидовме да бидат доделени за финансирање на проектите во средните училишта во земјата, изработени во партнерство со некоја компанија, со крајна цел зајакнување на нивната меѓусебна соработка и унапредување на практичната настава и вештините во делот на вработувањето на учениците. За оваа намена, на почетокот на месец април, објавивме јавен повик за доделување на неколку типови грантови од 5 до 20.000 евра за финансирање на проекти за реализација на практичната настава во склоп на училиштата, организирање на кампови за техничка обука и проекти за реализација на практична настава во компаниите. Во меѓувреме, за сите 75 јавни средни стручни училишта беа организирани обуки по региони заради нивна правилна подготовка на апликацијата и незино навремено поднесување. На овој јавен повик, кој беше отворен заклучно со 15. мај, аплицираа 43 училишта со вкупно 110 предлог проекти. Сите пристигнати апликации беа предмет на евалуација од страна на посебна комисија која што специјално беше составена за оваа намена од представници на Министерството, но и од стопанските комори во интерес на целокупната транспарентност. Согласно критериумите на грант програмата, комисијата одлучи да бидат прифатени 54 предлог проекти, чие што финансирање ќе се реализира етапно во фази и ќе им бидат фазно префрлувани средства на самите училишта. Па така, најпрво ќе бидат финансирани првите 10 најдобро рангирани проекти, за кои во текот на месец август ќе бидат префрлени средства на самите училишта, а реализацијата ќе започне со почетокот на новата учебна година. Во меѓувреме, како надлежна институција, ќе следиме целокупната имплементација и ќе укажуваме на известните потреби или промени, корекции, доколку согласно прирачникот кој за оваа намена го изработивме заедно со Светска банка, има потреба. Потоа ќе следат во неколку фази дополнителни финансирања на останатите 44 проекти за кои исто така е донесена одлука да бидат прифатени и поддржани. Јас во оваа прилика би сакал да им се заблагодарам на сите средни стручни училишта кои изразија сериозен интерес за оваа мерка и аплицираа на јавниот повик. Со тоа потврдуваат дека грижата кон учениците за нивна што подобра и поквалитетна едукација останува трајна заложба и нивна цел. Секако се заблагодарувам на компаниите партнери кои годинава покажа исклучително висока обштествена одговорност во поддршка на образовниот процес. Ценам дека тие согледаа суштината на оваа мерка, но и бенефицијата која сама може да ја добијат од истата, а тоа е создавање на квалитетен кадровски потенцијал кој би можеле да го ангажираат на своите работни во рамки на своите работни процеси. Најавувам дека грант програмата, односно оваа мерка, ќе продолжи да се имплементира и во следните години. Ви благодарам.